Patničko vozilo od markata Opel so kočanske registerske oznaki, nokeska padnalo v iskopan kanal na magistralni odpad na vlezot vo Kočanika i podložka Krstosnica. Odpadot vozilo pretrpelo seriozne oštetuvanja, a spored očevici jedno lice se zdobilo so povredi na glavata. На местото на настанот забележливи беа траги на кочење, но веројатно поради недоволната обележаност и несоодветната брзина, возилото завршило во дупката длабока 3 метри. При падот, автомобилот удрил и во еден од поставените сообраќајни знаци, но со оглед што и покрај изведувањето на градежните работи не е поставена заштитна ограда, ниту пак местото е соодветно осветлено, опасноста од сообраќајни несреки е постојано присутна. Ископаниот отвор е со ширина од неколку метри и се наоѓа токму на средината од коловозот. Поради тоа потребна е поголема внимателност и намалена брзина на возилата, особено во вечерните часови, за да се заобиколи по помошниот пат во близина. Делницата од експресниот пат на влезот во Кочани се реконструира повеќе од една година. Градежните работи се одвиваат со различно темпо, поради што неодамна имаше и реакција на дел од стопанските субјекти во зоната лесна индустрија, кои упатија за белешка за отежнатиот пристап и за влез во нивните објекти. По извршената регулација на одводните канали во аторот на Мородвис, продолжува регулацијата и санирањето на речното корито на Зрновка, што беше оштетено по поројните дождови и поплавени земјоделски површини. Локалната самоуправа на Зрновци обезбеди нафта и ангажирана е градежна механизација на водостопанското предпријатие Брегалница од Кочани. Со тоа се отстрануваат последиците од излевањето на реката и се решава проблем на огромен број земјоделци. Истовремено се прави и превентивна заштита од идни поплави во текот на зимскиот и пролетниот период. По поројните врнежи од дожд пред десетина дена, беше констатирано излевање на водата надвор од речните корита и поплавување земјоделски површини. При тоа имаше огромно количество земјен и песочен нанос во ризовите полиња и дел од есенските посеви на вкупна површина од околу 15 хектари. На заедничка координација беше договорено општината со водостопанското предпријатие да обезбеди нафта за механизацијата, а одлука за тоа донесе и Советот на Општина Зрновци. Во планот за уредување и расчистување се речните корита на Зрновска и Морошка река, а воедно се изготвува и план за трајно решавање на проблемот, со оглед што 20-тина години наназад во зимскиот и пролетниот дел од годината земјоделците се соочуваат со поплави на овие површини. Двете реки во општина Зрновци имаа зголемен водостој, а измереното ниво на водата беше 15 пати повеќе од нормалното, што придонесе за нивно излевање. Дваесет и еден студент од Кочани кои ќе користат општинска стипендија во тековната учебна година ги подпишаа договорите со локалната самоуправа. Градоначалникот на Кочани Лјупчо Папазов им ги додели договорите на студентите при што им посака успех во понатамошното студирање. Конкурсот беше распишан за 30 стипендии за редовни студенти и жители на општина Кочани, запишани на студии од прв циклус на јавните високообразовни институции. 5 стипендии се однесуваа за студенти од ромската етничка заедница, 10 за студенти од социјално загрозени семејства, 5 за оние кои се запишани на факултети за медицински науки, а останатите за студенти кои постигнале висок успех во студирањето. На конкурсот имаше поднесено 23 пријави, а двајца кандидати не ги исполнуваа условите. Од Општина Кочани најавија дека и понатаму ќе продолжат да ги поддржуваат студентите и да ги прошируваат стипендиите доколку има можности. Општинската стипендија изнесува 3000 денари месечно и се исплаќа во тек на 10 месеци. Локалната самоуправа на Виница им додели благодарници и вредностни ваучери на младите кикбоксери и каратисти од општината. Кикбоксерите Иле Леков, Лукас Мејковски, Анастасија Андонова и Ангелина Стојковска беа вистински репрезенти на Виница за 2021 година на спортски план. При тоа постигнаа врвни резултати и освоија многу пехари и медали. Каратистите Јани Постолов, Ања Георгиева и Јане Постолов исто така постигнаа значајни успеси, при што освоија едно прво и две втори места на државното првенство во категоријата кумите машки и женски за каратисти во категориите до 12 односно 13 години.
Градоначалникот на Виница Миле Петков, честитајки им за успесите, истакна дека општината од секогаш била расадник на млади спортски таленти во многу индивидуални и екипни спортови. При тоа ја презема врската и понатаму да не изостане поддршката за сите спортисти и спортски екипи од општината. Од петок навечер почнува ноќната сезона за скијање на Пониква, што ќе се реализира на двете патеки што располагаат со ски лифтови. Концесионерот на терените на Пониква, фирмата Еврокомерц, информираше дека патеките број 1 и 3 се подготвени со користење наменска машина Ратрак, а на посетителите им се нудат дополнителни можности за рекреација. Последните врнежи од снег и ниските температури придонесува снежниот слој да се задржи со доволна цврстина, така што љубителите на скијањето ќе можат да уживаат и во текот на ноќните часови. Скијачките патеки ќе бидат отворени до 20 часот, осветлени се и соодветно обележани, а во функција се ставени и двата ски лифта. Посетителите можат да изнаимат опрема за скијање или санкање, а цената на ноќниот билет е 500 денари за двете патеки. Во зависност од временските услови, се планира ноќното скијање да продолжи во текот на целата зимска сезона. По потреба, дополнително ќе се ангажираат и топовите за производство на вештачки снег. Ноќното скијање на Пониква беше воведено пред 3 години со реконструкцијата на ски лифтовите и осветлувањето на патеките. Целта на локалната самоуправа на Кочани беше да се овозможи подолго користење на капацитетите на рекреативниот центар и да се подобрат условите за развој на планинскиот туризам. Градскиот фудбалски клуб Осогово и клубот за мал фудбал Унипа Подкочани се организатори на хуманитарен турнир во пионерска конкуренција што ќе се одржи викендов. На турнирот ќе учествуваат 4 екипи од регионот. Домакинот Осогово, Слога 1934 од Виница, фудбалскиот клуб Младост Тошев од Оризари и фудбалскиот клуб Академија од Чешиново. Според информациите од организаторите, настанот е со цел да се обезбеди финансиска помош за Славица Димитрова од Кочани, која боледува од ретко генетско заболување на очите, а за што ѝ е потребен лекарски третман. Влезницата за хуманитарниот турнир чини 100 денари. Собраните финансиски средства ќе бидат наменети за лекување на Димитрова. Надпреварите се играат в сабота со почеток од 12 часот во салата на Основното училиште Никола Карев во Кочани. Таму ќе има и пункт за донации на кои присутните ќе можат да помогнат со дополнителни финансиски средства. Македонската и кочанската кошарка останаа без уште едно познато име. На 53 годишна возраст почина Сашо Лазаров, човекот кој беше синоним за кошаркарскиот спорт во градот на Оризот. Во најславните денови на екипата на Деликатес, кога клубот беше на самиот врв меѓу најдобрите во Македонија, Чапо, како што го викаа пријателите и познаниците, беше дел од тимот и даваше голем придонес за успесите со своите погодоци од задлинијата за 3 метри. Во изминатите 20-тина години, Лазаров не се откажа од својата приврзаност кон кошарката. Најпрвен ја основа кошаркарската школа, а потоа и клубот Баскет Дино и работеше со поголем број млади генерации, на кои им ги откриваше тајните на играта меѓу двата обрача. Смртта го затекна во период кога се уште можеше да даде свој придонес за повторно враќање на кошарката на старите патеки. Неговото име вечно ќе остане во сеќавањата на кочанската и македонската јавност како еден од кошаркарите и спортските работници кои оставија траен белег во кочанскиот спорт.